Добар ден и од мене на денешната презентација на најновите макроекономски проекции на Народната банка. Како што знаете, Централната банка 2 пати годишно изготвува макроекономски проекции со кои што ја презентира среднорочната визија пред вас, јавноста, пошироката јавност, а пред се медиумите кои што се и клучната алка во трансмисија на нашите пораки и податоци кои што ги продуцираме и анализираме. Глобалното окружување за сите мали трговски отворени економии, како што и нашата економија, е исклучително важно и она што е последна одлика на глобалното окружување, дека тоа и натаму останува неизвестно во услови на продолжени геополитички тензии. Како што сите знаеме, минатата година глобалната економија се соочи со уште еден неекономски шок од невидени размери, тоа е војната во Украина, кој што имаше значајни економски ефекти. Тие економски ефекти беа особено видливи преку исклучително високиот раст на цените на примарните производи, кои што достигнаа историски највисоки нивоа. Секако ова придонесе за големо забрзување на глобалната инфлација од една страна, но од друга страна и за големо забавување на економскиот раст. Така, глобалната инфлација речиси двојно се зголеми минатата година, достигнувајќи 8,7%, а во помалку развиените економии достигна двоцифрени стапки. Во регионот на Централна и Југоисточна Европа, просечната инфлација достигна 13,5%. Од друга страна, глобалниот економски раст за само една година речиси се преполови, сведувајќи се на 3,4%, а во регионот на Централна и Југоисточна Европа слично, тој забави од 7,3% на 3,4%, во услови на висок раст на цените на примарните производи, оттежнати синџири на снабдување, но и силно и синхронизирано затегнување на монетарните политики, впрочем станува збор за најсилното затегнување на монетарниот циклус во изминатите 50 години во глобални рамки. Сето ова доведе до затегнување на глобалните финансиски услови. А тоа што значи? Тоа значи помала глобална ликвидност, повисоки каматни стапки со неповолно влијание врз глобалните финансиски текови, како што се странските директни инвестиции, портфолио инвестиции, но и кредитните текови. Сепак, од втората половина на минатата година се забележува намалување на цените на примарните производи и олабавување на постоечките застои во процесот на стабнување, кое што придонесува и за намалување на инфлацијата. Така инфлацијата во регионот на Централна и Југоисточна Европа својот врв го достигна во ноември минатата година 16,1%, а оттогаш на континуирана основа се намалува и во март оваа година изнесува 13,4%. Во однос на цените на примарните производи, само би посочила дека сепак врвот на цените согласно со индексот на храна на ФАО беше достигнат во март минатата година, а оттаму речиси на континуирана основа има надолни прилагодувања. Во однос на цените на енергенсите, врвот беше достигнат во август минатата година, кога, например, цената на гасот беше повисока од 1000% од предпандемиското ниво, а цената на електричната енергија за 800% во споредба со предпандемиското ниво. Од тогаш па наваму, како што гледаме, согласно со најновите расположливи податоци, има надолни прилагодувања на цените. Во овој контекст, според најновите проекции на меѓународните финансиски институции, и натаму се очекува забавување на глобалниот економски раст и на глобалната инфлација. Така, Меѓународниот монетарен фонд предвидува дека глобалниот раст ќе забави од 3,4% од 2022 година на 2,8% оваа година, а потоа умерено би забрзал на 3% наредната година и ќе се задржи близу тоа ниво и на среден рок.
Ова всушност представува најниска среднорочна проекција во последните неколку децении на Меѓународниот монетарен фонд. Ова покажува дека последователните шокови ќе остават подлабоки и подолгорочни последици врз потенцијалот за раст на економиите. При тоа, поголемо забавување на растот се очекува кај развиените економии, а минимални или многу поумерени корекции се очекува кај економиите со пониско ниво на доход. Овие најнови оцени за раст на Меѓународниот монетарен фонд се многу слични со нивните претходни проекции, значи тие со последниот циклус на проекции не направија позначителни ревизии. Од друга страна, кај глобалната инфлација се прават нагорни корекции, односно и натаму се очекува таа да забавува на 7% оваа година и на околу 5% наредната година, но тоа забавување ќе биде со поспора динамика, а пред се поради поголемата перзистентност која што е евидентна кај базичната инфлација. Со тоа се очекува дека најголем број од централните банки во светот своите инфлацијски таргети во целост би ги постигнале во 2025 година. Ризиците околу ова макроекономско сценарио на Меѓународниот монетарен фонд остануваат претежно надолни, а за инфлацијата претежно нагорни. И тие се поврзани со следниве аспекти. Прво, нова можна ескалација на војната во Украина и на тамошен раст наместо пад на цените на примарните производи, особено на енергенсите, посилно затегнување на меѓународните финансиски услови, можен стрес во финансискиот сектор во глобални рамки, фрагментација на глобалната економија и послаб раст на кинеската економија како втора поголемина економија во светот со исклучително значајно влијание врз генерално глобалните финансиски и економски текови. Меѓународниот монетарен фонд изготвува и алтернативно макроекономско сценарио кое вклучува неповолни ефекти во глобалниот финансиски систем, кое што упатува на помал глобален економски раст од околу 0,3% поени. Што значи овој глобален амбиент за извозната побарувачка за наши производи? Во основа нема позначајни промени од проекциите во октомври, односно и натаму се предвидува забавување на странската побарувачка оваа година на состапка од околу 0,3%, а за наредната година се очекува забрзување со стапка на раст од 1,7%, што е речиси исто како и во октомвриските проекции. Што значи ваквиот глобален амбиент за нашите увозни и извозни цени? Генерално, повисокиот раст на цените на примарните производи во претходната година, пазарните, но и очекувањата на меѓународните финансиски институции се во насока на пад во тековната, ова 2023 година, и претежна стабилизација, нивна стабилизација во текот на наредната година, но на тоа пониско ниво. Во споредба со октомвриските проекции, кај цените на нафтата и натаму се очекува пад, но нешто поумерен за оваа и наредната година, а кај гасот и електричната енергија се прави позначајна надолна корекција, односно се очекува пад наспроти претходно проектираниот раст. Кај храната ревизиите се надолни за оваа година во насока на поголем пад, а умерено нагорни за 2024 година. Кај металите се очекува помал пат оваа година, а оцените за стабилизација наредната година остануваат многу слични. Кај странската ефективна инфлација извршена е нагорна ревизија и се очекува таа да изнесува 6,9% оваа година и 3,3% наредната година, наспроти 6 и 2,4% соодветно во октомври. Сумарно, во споредба со октомвриските проекции, ова упатува на релативно помали увозни притисоци врз инфлацијата
и трговскиот дефицит во тековната година, но секако со оглед на факторите, главните фактори кои што ги движат, неизвестноста останува висока. Имајќи ги предвид овие глобални случувања, клучните претпоставки за проекциите за македонската економија се следните. Прво, очекуваме и понатаму неизвесен и непредвидлив глобален амбиент заради подолгото трајање на војната во Украина, кој креира ризици и за економскиот раст и за инфлацијата. Понатаму, по големиот раст минатата година, се очекува значителен пад на брзанските цени во 2023 година и нивна релативна стабилизација во наредната година со поповолни ефекти и врз трошоците за производство, и врз условите за размена, со тоа и врз трговското салдо. Од друга страна, се очекуваат понеповолни финансиски услови на меѓународните пазари, како одраз на поинтензивниот циклус на затегнување на монетарната политика на централните банки, особено на централните банки од најразвиените економии во светот, што е секако логично со оглед на нивното влијание на меѓународните финансиски пазари. Во однос на фискалната политика, согласно со фискалната стратегија од декември минатата година, за периодот 2023-2025 година се очекува продолжена фискална консолидација, односно буџетскиот дефицит од 4,5% од бруто домашниот производ во минатата година постепено да продолжи да се намалува и на среден рок да се сведе на околу 3% од бруто домашниот производ, со подпирање и на домашни и на надворешни извори за финансирање, што значи фискалната консолидација среднорочна е една од клучните претпоставки за нашето макроекономско сценарио. Понатаму се очекуваат одредени позитивни ефекти од најавеното интензивирање на јавните инфраструктурни инвестиции, кои што всушност и се проектирани во буџетот и фискалната стратегија во одредена мера и инвестициите во дел од извозниот сектор. Врз основа на овие макроекономски претпоставки, кои се нашите видување и проекции за одделните главни макроекономски пунктови. Прво, кај бруто домашниот производ. Минатата година беше устварен раст од 2,1%, што беше во рамки на нашиот проектиран интервал од 2 до 2,3%, при присутно забавување на економската активност во втората половина на минатата година. Пониски стапки на раст се очекуваат и во првата половина од оваа година, а потоа умерено забрзување, со што просечната стапка на раст за 2023 година би била 2,1%, што е всушност исто како и минатогодишната стапка на економски раст. Проектираниот економски раст би бил понизок од основното сценарио, кое што го имавме во октомври, но во средина на интервалот од двете сценарија од октомвриската проекција, при слични предпоставки за надворешното и домашното окружување, земајќи ги во предвид и сите најнови расположливи податоци. На среден рок, во линија со очекуваниот поповолен глобален амбиент, односно закрепнување на странската ефективна побарувачка, се очекува негово постепено забрзување на околу 3,6 до 4%. Сепак, глобалната неизвестност и ризиците остануваат присутни. Во однос на структурата на растот, како и во октомври, се очекува позитивен придонес на домашната побарувачка, а мал негативен придонес на нето извозот. Кај инвестициите се очекува просечен раст од 5,5%, поддржан од новите инвестиции, продолжување на тековните јавни инвестиции, новите инвестиции во производствениот и во енергетскиот сектор, кои што беа во голема мера стимулирани од големиот енергетски шок со кој што се соочивме и ние како економија, и тоа како високо енергетски интензивна економија, што во принцип значи дека тој енергетски шок значајно не погоди.
Понатаму, очекуваните солидни странски директни инвестиции во натамошниот период, иако со нешто поумерена динамика очекуваме, во однос на тоа што се случи минатата година, како и раст на кредитирањето на корпоративниот сектор. Кај личната потрошувачка очекуваме просечен раст од 2,2%, што значи во основа нешто поумерени очекувани стапки на раст, главно поддржани од натамошниот раст на расположливиот доход. Кај извозната активност очекуваме просечен раст од околу 3%, со поумерен позитивен придонес, но со динамика на одредено забрзување на среден рок во линија со закрепнувањето на странската побарувачка и на тамошниот придонес од компаниите во зоните. Растот на извозот и домашната побарувачка, кои имаат релативно голема увозна компонента, ќе доведе и до раст на увозот со стапка од 2,3%, со што нето извозот во просек на среден рок ќе има негативен придонес. Во однос на инфлацијата. Минатата година просечната инфлација изнесуваше 14,1%, кое што беше во целост согласно со нашата проекција од 14,2%, а и остварувањето од почетокот на оваа година се во линија со нашата проекција. Имајќи ги предвид досегашните остварувања, како и проекциите на меѓународните финансиски институции за пат, односно стабилизирање на цените на храната и енергијата, затегнувањето на монетарните услови и другите мерки, се предвидува забавување на инфлацијата на едноцифрено ниво во распон од 8 до 9% оваа година, а потоа на среден рок на тамошно намалување и сведување по 3%, како што беше всушност предвидено и со октомвриската проекција. Во основа кај инфлацијата, согласно со постојните остварувања, не правиме ревизии во однос на нашите октомвриски проекции. Со оглед на геополитичките случувања, ризиците околу проекцијата за инфлацијата остануваат, но засега проекциите на меѓународните финансиски институции предвидуваат поголем пат на цените на примарните производи од претходно очекуваните, што упатува и на одредени надолни ризици во одредени сегменти, а секако потребно е внимателно следење на сите мерки кои влијаат на агрегатната побарувачка. Што значат нашите проекции во споредба со проекциите на меѓународните финансиски институции? Во однос на економскиот раст, проекциите на меѓународните финансиски институции се движат некаде во интервалот од, со исклучок на Меѓународниот монетарен фонд, се движат во интервалот од 2 до 2,4%. Нашата проекција е 2,1%, значи слично во основа. Во однос и инфлацијата, исто така, проекциите на меѓународните финансиски институции се движат во интервалот од некаде 8 до 9, 9,2%, како што споменав, и нашата проекција е во интервал од 8 до 9%. Изборувам за просечна годишна инфлација за 2023 година. Во однос на екстерниот сектор, кој што за нас е од исклучително значење, особено имајќи предвид нашата монетарна стратегија на одржување на стабилен девизен курс на денарот во однос на еврото, нашите очекувања се следни. Енергетскиот шок покрај врз инфлацијата имаше големо влијание и врз дефицитот на тековната сметка, кој минатата година двојно се зголем, од околу 3% на 6% од бруто домашниот производ, при значајно проширување на трговскиот дефицит, пред се како резултат на енергетскиот трговски дефицит, кое што делумно беше компензирано со високиот раст на приватните трансфери. За оваа година, при проектиран пат на цените на примарните производи, но и нешто поумерен раст на приватните трансфери, кои веќе достигнаа историски високи нивоа, се очекува намалување на дефицитот на 3,6% од бруто домашниот производ.
Во споредба со октомвриските проекции, ова сепак упатува на поповолна екстерна позиција. Дефицитот на тековната сметка во 2022 година беше понизок од нашите проекции за 1,4% од бруто домашниот производ, а за оваа година би бил понизок за околу 2% процентни поени од бруто домашниот производ, што секако значи позитивен придонес и позитивен ефект врз девизните резерви, што е од исклучително значење за нас. На среден рок, очекуваната стабилизација на цените на примарните производи, заедно со очекуваното закрепнување на глобалната економија, а особено на европската економија како наш најзначаен трговски партнер, а со тоа и подобрување и на неенергетското трговско салдо, би влијале за натамошно стеснување на дефицитот кај тековните трансакции, значи кај дефицитот на тековната сметка, кој што во просек би изнесувал 3% од бруто домашниот производ и за негово постепено враќање на предпандемиското ниво. Како ќе се финансира овој дефицит на тековната сметка во платниот биланс? Всушност, проектираните финансиски нето приливи во среднорочниот период 2023-2025 година би биле доволни, како и досега, во целост да го финансираат дефицитот на тековната сметка и да овозможат дополнителен раст на девизните резерви. Оваа година се очекуваат нето финансиски приливи од околу 6% од бруто домашниот производ и 3,3% на среден рок во периодот 2024-2025 година. Доминантни финансиски текови, како и досега, се очекува да бидат странските директни инвестиции и надворешното заложување. Оттаму, во целиот период на проекција се очекува девизните резерви да се задржат на ниво соодветно на меѓународните стандарди за одржување на стабилноста на девизниот курс. Во однос на банкарскиот систем, монетарните текови, нашите видувања се следни. Банкарскиот систем продолжи да обезбедува солидна кредитна поддршка, иако со нешто поумерена динамика. За првиот квартал од оваа година кредитниот раст изнесува 6,6%, што е поумерена динамика во споредба со октомвриските проекции, а до крајот на годината се очекува умерено да забави на 5,7%, при одредено затегнување на монетарните услови и намалена побарувачка, особено од корпоративниот сектор, заради пад на цените на примарните производи. На среден рок се очекува просечен раст на кредитите од околу 6,6%, во услови на традиционално солидна ликвидност на нашиот банкарски систем и солидна капитализираност, која што е всушност и една од имаме во тековно капитализираност или адекватност на капиталот, која што е највисока во последната декада, што меѓу другото се должи на донесените системски и макропрудентни мерки за јакнење на отпорноста на банкарскиот сектор. Депозитите, кои што кај нас во нашата економија представуваат најзначаен извор за финансирање на кредитната активност, во првиот квартал остварија годишен раст од 6,9%, кој што беше посилен од очекуваниот, согласно со октомвриските проекции, кога очекувавме 4,5% раст. При стабилизирање на очекувањата, на тамошно јакнење на довербата, како и растечки приноси кај штедењето, за што придонесуваат секако и преземените монетарни мерки. До крајот на оваа година очекуваме солиден раст на депозитите, кој што би изнесувал 6,9%, а на среден рок просечен раст од околу 7,7%. Резимирано, глобалната економија ќе продолжи да расте, но надолните ризици и понатаму претежнуваат. Со априлските проекции, Меѓународниот монетарен фонд не направи позначителни промени на изгледите за глобалниот економски раст, односно и натаму се очекува умерено забавување на растот до 2,8% за оваа година, а потоа умерено забрзување на 3% наредната година.
При слични предпоставки за надворешното окружување и за домашните фактори, како и во октомври, се очекува македонската економија да расте со стапка од 2,1% оваа година, како и минатата година, а потоа во линија со опрвувањето на глобалната економија, растот умерено да забрзува. Инфлацијата се очекува да продолжи да забавува и оваа година и во просек да биде едноцифрена, како и глобалната инфлација, со што на среден рок ќе гравитира близу, односно ќе се приближува до историскиот просек. Во услови на стабилизирање на пазарите на примарните пазари, екстерната позиција на економијата е подобра од иницијално очекуваната, со позитивен ефект врз девизните резерви, кои што остануваат во сигурна зона. Сепак, глобалниот амбиент останува неизвесен и непредвидлив, што создава ризици по економскиот раст, за инфлацијата, а секако и за екстерната позиција на државата. Ова уште повеќе ја потенцира потребата за водење прудентни домашни, макроекономски, но и структурни политики. Во услови на зголемени инфлацијски притисоци и инфлацијски очекувања, како што знаете, Народната банка и оваа година продолжи со затегнување на монетарната политика, кое што започна кон крајот на 2021 година, прво со регулирање на ликвидноста, а потоа и со каматните стапки, при што основната каматна стапка достигна ниво од 5,75%. Ваквата монетарна поставеност беше поддржана и зајакната и со промените кај инструментот задолжителна резерва, насочени кон раст на штедењето во денари, како и со системски мерки, како што е воведувањето на противцикличен заштитен слој на капиталот и макропрудентни мерки, поврзани со квалитетот на побарувачката на кредити, со што дополнително се јакне и отпорноста на банкарскиот систем. Со оглед на монетарната стратегија на стабилен девизен курс на денарот во однос на еврото, промените во домашната монетарна политика ги одразуваат и промените во монетарната политика на Европската централна банка. Народната банка внимателно и на дневна основа ги следи макроекономските податоци и ризици и како и досега ќе ги презема сите неопходни мерки, користејќи ги сите расположливи инструменти кои што ги има со цел одржување на стабилноста на девизниот курс и стабилноста на инфлацијата и инфлацијските очекувања на среден рок.